Добро вечер. Четврток, 22 часот. Време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи, а вие сте на вистинското место, зошто, бидејќи и вие и јас имаме право да ја знаеме вистината. Тема за вечерва. Всушност, знаете, во една емисија нема тема, има повеќе теми, и од тие повеќе теми јас излекувам одредена тема која ме најинтересна и врз база на таа тема му даваме насловот на емисијата. Тема за вечерва е дали Апасиев, дали Димитар Апасиев и Левица може да бидат победници на локалните избори. При тоа не мислам до својот најмногу градоначалници, бидејќи нема ни да кандидират кандидати за градоначалници, ниту пак до својот најмногу гласови на советничките листи, току дали Левица Димитар Апасиев ке може да го дуплират, барем да го дуплират изборниот резултат кога има на ланските парламентарни избори. Бидејќи двете големи партии се во основа бетонирани, тоа го покажуваат анкетите на Галу Брима, сега клучно е прашањето кое се постава дали Левица и Димитар Апасиев можат во наводница да бидат победници на изборите, односно најмногу да го зголемат својот изборен скор. Тоа ќе биде темата на нашата вечерашна емисија и нормално ќе има анализа за СДСМ, анализа за ВМРО-ДПМНЕ и анализа на одредени клучни политички собитија во Република Македонија. За разлика од сите мали политички партии, условно речено мали политички партии, дали тоа е партијата на Христо Пенов, Либерално-демократска партија на времето, дали тоа социалистичката партија на Любиса Фивно Дзинго некаде пред 20 години, значи сите мали политички партии сами го создаваат теренот, сами го газеат теренот. Левици Димитар Апасиев истрчуваат на веќе подготвен терен, терен кој е подготвен од Никола Груевски, дом групацијата или граѓани за демократска обнова на Македонија, всушност го подготвија теренот на кој сега истрчува Димитар Апасиев. Мирка Велиновска, целата екипа на Мирка Велиновска, сите тие стратегии, сите тие настепи кои ги има изминатите 10 или 15 години во времето на Никола Груевски, сега се плодна почва, сега се терен на кој истрчува Димитар Апасиев. Целата таа групација, тоа движење за демократска обнова на Македонија или граѓани за демократска обнова на Македонија, всушност тежеа некаде околу 150.000 гласови. Првенствено или претежно, тоа се гласачи на ВМРО-ДПМНЕ. Јас не велам дека Димитар Апасиев и Левица ќе освојат 150.000 гласови како кандидати за градоначалници, вкупна бројка или на советничките листи, меѓутоа тоа е максимумот што таа групација може да го освои во Република Македонија. Јас очекувам дека Димитар Апасиев и Левица најмалку ќе го дуплират изборниот резултат или изборниот скор на овие избори, ако не се случи некаков инженеринг во режија или во корелација помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Сите проценки говорат дека Димитар Апасиев би можел да тежи помеѓу 70 и 100.000 гласови, дали тоа ќе се освои, ќе видиме, ќе зависи од многу работи, попис од кампањата и така натаму и така натаму. Меѓутоа, Димитар Апасиев сега истрчува на теренот кој беше 10 или 15 години подготвено Никола Груевски. Не НАТО, не ЕУ, тие ќе се распаднат. Тие се империалистички творби. Тоа не окажуваше лично Никола Груевски, кој што тоа го прави Виктор Орбан во Унгарија или го прави Јане Сенше во Словенија, туку ангажираше цела една плеада на луѓе кои водат таква кампања во Република Македонија. И тие луѓе кои водат таква кампања и кои секогаш гласа за ВМРО-ДПМНЕ, сега се оставени на бришен простор. Сега се незадоволни од ВМРО-ДПМНЕ, сега се незадоволни од Христијан Мицковски, пораките кои им ги праќа Мицковски, ВМРО-ДПМНЕ, не слушаат или не ги прима добро нивното уво, и затоа Димитар Апасиев им е како роден лидер кој би требало да ги поведи. Колку од нив ќе го дадат својот глас и својата доверба за Димитар Апасиев, ќе видиме, и тоа на почетокот на наша анализа мораме тоа да го дефинираме. Тоа е базата од каде што Димитар Апасиев, тоа е легенот, значи. Тоа е коритото од каде што Димитар Апасиев ги црпи гласовите. Ги црпеше гласовите и на ланските парламентарни избори, ги црпи и ги црпи гласовите и на локалните избори 15 или 16 октомври оваа година. И гледате, почитувани гледачи, политиката на таа групација, тие 150.000 гласови, имат јасно дефинирани смерници. ЕУ не функционира. НАТО е империалистичка творба. Башар Аласад го има поразено американскиот империализам. Путин и Си Джинпинг се главните играчи на светската сцена. БРИКС ке биде формиран. Гледате како се однесуваше Димитар Апасиев во време на конфликтот помеѓу Израел и Газа. Застана на страна на Газа, односно на Хамас, стави марама од типот на Јасар Арафат, и всушност се тоа пораките. Пораките кон тоа членство кое е на некој начин индоктринирано така да размислува. Дека тој светски империализам е само прашање на време кога ќе биде распаднат, кога ќе се растори кукула од карти. И Димитар Апасиев то толку интелигентно го прецепира и толку интелигентно го спроведува политичка агенда, и затоа е сериозен противник на ВМРО-ДПМНЕ.
Голема среќа за ВМРО-ДПМНЕ за Христијан Мицковски што сега има локални избори, а нема парламентарни избори. Бидејќи на локални избори е многу тешко вие да победите во трката за градоначалник. Тешко е да победите на локални, тешко е да победите на претседателски избори. Теоретски земено, ако СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, левица и СДСМ, левица и ВМРО-ДПМНЕ, не битно кој соодност го земе да го анализираме, можно е теоретско да се случи во сите градови во Република Македонија. СДСМ досвои 51% од гласовите, а ВМРО-ДПМНЕ досвои 49% од гласовите. Или обратно. Во ситуација кога имаме претседателски избори или кога имаме градоначалнички избори, СДСМ ќе има 100 градоначалници, ВМРО ќе има 0 градоначалници, бидејќи во сите градови СДСМ ќе победи ВМРО-ДПМНЕ 51-49. Кога би биле парламентарни избори, СДСМ би имал 51 пратеник, ВМРО-ДПМНЕ би имал 49 пратеник. Значи дека ќе е тесна разликата. Меѓутоа на локални избори, каде што имаме нокаут систем, победува тој што има еден глас повеќе. Затоа велам, голема среќа за ВМРО-ДПМНЕ што се сега локални избори, а не се парламентарни избори, бидејќи со ваков рейтинг и со ваков тренд на растење, левица ќе беше многу, многу, многу сериозен конкурент на ВМРО-ДПМНЕ и ќе земеше многу повеќе од гласовите на ВМРО-ДПМНЕ споредно со парламентарните избори на 15 јули минатата година. Вака левица ќе освои многу повеќе гласови на советничките листи, а многу повеќе ќе има градоначалници или ќе има кандидати за градоначалници. Меѓутоа, ако ВМРО-ДПМНЕ и нивните кандидати за градоначалници не победат во првиот круг, тогаш ќе мора да се пазарат со левица. И тогаш тоа нема да бидат градоначалници на ВМРО-ДПМНЕ, туку ќе бидат заеднички опозициски градоначалници. Христијан Мицковски изминати 4 години не покаже капацитет да може да се пазари внатре во коалицијата, да прави широки коалиции. Не само да ги прави тие широки коалиции, бидејќи туку клучно е не вие да направите таа широка коалиција, туку да ја одржувате таа широка коалиција, ќе му биде многу тешко да преговара со Димитар Апасиев, бидејќи Димитар Апасиев во исто време ќе му биде главен конкурент. Значи сега ќе има некаков конфликт, како што на ланските парламентарни избори имавме конфликт помеѓу Али Ахмети и Зоран Заев, бидејќи се обраќа на исто гласачко тело, бидејќи СДСМ сметаше дека ќе го зголеми својот изборен скор ако доби албански гласови. Затоа Али Ахмети и Дујо отидо со на кампања Албане за премиер. Сега таков конфликт ќе имаме помеѓу Христијан Мицковски и Димитар Апасиев. Во исто време Христијан Мицковски ќе мора да преговара со Димитар Апасиев да му поддржи одредени кандидати за градоначалници во некој градови на Република Македонија, а во исто време Димитар Апасиев ќе биде главен конкурент на Христијан Мицковски и ќе му одзема од овие гласови на граѓани за демократска обнова на Македонија, кои всушност се антиестаблишментски гласови, се антиимперилистички гласови, а Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ сега градат и водат политика и стратегија да ги подобрат односите со македонската заедница, да не бидат изолирана партија на македонската политичка сцена. Гледате, почитувани гледачи, во изминатите една или две години, во сегментот на македонската опозиција, главни се играчите од Велес. Ајде да речеме изминатите 4 години. Тоа е Димитар Апасиев, тоа е генерација 1983 година. Илја Димовски е малце повозрасен, тоа е 1980 година, меѓутоа Илја Димовски всушност припаѓаше на таа младинска структура на ВМРО-ДПМНЕ и соработуваше, гравитираше или се бореше за лидерско место во ВМРО-ДПМНЕ со генерацијата 83-84 година, изгуби во таа лидерска трка од Александар Николовски кој е 1984 годиште. Значи таа генерација 1983-84 година во последните 4 или 5 години е клучна на политичката сцена, а сите потекнуваат од Велес. Тоа е Игор Јанушев, кој беше генерален секретар на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е Панче Тошковски, кој е председател или прв човек на статутарната комисија на ВМРО-ДПМНЕ. Човек од најголема доверба Јанушев и Панче Тошковски се на Милијана Киевски. Милијана Киевски прави се во соработка со Никола Груевски и Сашо Мелков да го донесе Христијан Мицковски на чело на ВМРО-ДПМНЕ. Дури во канцеларијата на Панче Тошковски, мил штабот, од каде се спроведували изборните активности, пред конгресот во Ландо, Христијан Мицковски да биде избран за лидер на ВМРО-ДПМНЕ. Димитар Апасиев 1983 година, Лјупчо Пренчов, кој сега во партијата на Стефче Екимовски, или исто така роден 1983 година. Тоа е една гарнитура, тоа е една екипа која е со една нога кон ВМРО-ДПМНЕ, а со друга нога кон структурите на Сорос во градот Велес. И тука е Илија Димовски. Илија Димовски сега е главен идеолог на Христијан Мицковски. Ги пишува неговите говори, ги подготвува неговите настапи. Илија Димовски е автор на она стратегија дека треба да се направи се да се намали изборниот резултат на Димитар Апасиев. Дека е штетно, дека е контрапродуктивно и дека е многу опасно за Република Македонија. Еден дел на ВМРО-ските гласови или еден дел на тоа незадоволно македонско гласачко тело да заврши на контото на Димитар Апасиев. И таа стратегија, таа приказ, Илија Димовски се обидува да ја продаде кај американците. За разлика од Илија Димовски, американците имате на сосема друга стратегија. Велат, добро е сите тие гласови да завршат на едно место,
да завршат на контото на Димитър Рапасиев. Така најлесно ќе се контролира тие гласови. Тоа се и така неупотребливи гласови. Ако Димитър Рапасиев освои 10, 12, 15, 20 или 5 пратеници на било кои наредни парламентарни избори, тие пратеници никогаш нема да бидат составен дел на власта. Бидејќи во оној момент кој тие пратеници ќе бидат составен дел на било која владена коалиција, се губи антиестаблишментскиот момент на делување на Димитър Рапасиев и на партијата Левица. И ако вие имате 120 пратеници во македонскиот парламент, ако Димитър Рапасиев освои 10 или 12 пратеници, тогаш вие во македонскиот парламент немате 120, тука имате 118, условно речено, фигуративно кажано, немате 118 пратеници. И тие, односно 112 или 108 пратеници, зависи колку гласови ќе освои Димитър Рапасиев. И тие пратеници ќе ја формираат идната влада, или тие пратеници ќе се борат за идната влада. Теоретски, ако Христијан Мицковски, таков како што е, се разбуди еден ден и почне политички да резонира, или почне да станува политички писмен политичар, и оцени дека тој не може да ги освои тие гласови, но ќе има возможност Димитър Рапасиев да ги освои тие гласови, подоцна ќе коалицира со Димитър Рапасиев, не може да ја реализира таа стратегија. Бидејќи Димитър Рапасиев, исто како партијата на Војслав Шешелј, никогаш нема да биде составен дел на било која владена гарнитура. Тие секогаш ќе бидат во парламентот, секогаш ќе прават обструкции, секогаш ќе може да го вадат и ќе се обидат да го вадат најлошото и најнегативното кај секој македонски гласач, против ЕУ, против НАТО, гледате. Тиранска платформа не чини. ЕУ не чини, НАТО не чини. Тоа е оно што сака да го слушни македонскиот гласач. Посебно сака да го слушна тие 150.000 гласачи кои ги има создадено Никола Гуревски со кампањата кој е водел 10-11 години кој бил на чело на ВМРО-ДПМНЕ и кој бил на чело на македонската влада. Тие ќе гласат за Димитър Рапасиев. Меѓутоа тие гласови на Димитър Рапасиев никогаш нема да бидат составен дел на било која владена коалиција. Е тоа е стратегијата која Илја Димовски сега сака да им ја продаде на американците. За разлика од Илја Димовски, американците велат не. Тие гласови кој така функционираат, кој така размислуваат, ние ќе ги сконцентрираме на едно место. Ќе ги сконцентрираме ке Левица, ако смрдат, нека смрдат на едно место, условно речено, и тие се нефункционални гласови. Тие гласови нема да играат во ниту една политичка игра. Нема да учествуваат во ниту една политичка пресметка, ќе бидат дел на македонскиот парламент, и ако има 12 пратеници, од 120 пратеници на македонскиот парламент, ќе дадете 12 пратеници, ќе останат 108 пратеници. Тие 108 пратеници ќе се распорадат помеѓу политичките партии кои ќе сакаат да формираат владена коалиција. Е тоа е суштината на битисувањето на Димитър Рапасиев и на партијата Левица. Тие секогаш ќе функционираат и се додека така функционираат ќе обстанат на политичката сцена, кога ќе ја смена стратегијата ќе пропаднат на политичката сцена. Тие ќе функционираат антиестаблишментски. Во моментот кога ќе станат естаблишмент, кога ќе станат дел на владената коалиција, тие ќе пропаднат на политичката сцена. И се погледнете структурата на Христијан Мицковски, почетно гледачи, таму доминираат во моментот два играчи, едниот е Игор Гиевски, едниот е Илија Димовски. Двата играчи имаат заеднички непријател, тоа е Александар Николовски. Илија Димовски ја губи лидерската трка за прв човек на младината на ВМРО-ДПМН Александар Николовски. Владко Ѓорчев прави се, го пушта низ вода Илија Димовски и својот пријател Александар Николовски го прави во соработка со Никола Гуревски прв човек на младите на ВМРО-ДПМН или прв човек на унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН. Александар Николовски на таа функција го наследува Игор Гиевски. Тоа е расколот во ВМРО-ДПМН. Тоа 2004 година Александар Николовски има 20 години и станува прв човек на унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН. Кога е расколот во ВМРО-ДПМН, Игор Гиевски се дистанцира од Никола Гуревски и застанува на страна на Любчо Георгиевски. Сега и Илија Димовски и Игор Гиевски, кој органски, политички не го поднесуваат Александар Николовски, со луѓе од најголема добрба на Христијан Мицковски. Всушност, Христијан Мицковски на тој начин подсвесно покажува дека најмногу се плаши од Александар Николовски и ќе направи се да го елиминира или да елиминира кампањата и стратегијата на Александар Николовски да биде нов лидер на ВМРО-ДПМНЕ. Илија Димовски беше пратен на разговори со Митко Јанчев. И всушност Митко Јанчев сега треба да прави се за да може да го одоброволи Христијан Мицковски и врвот на ВМРО-ДПМНЕ да добие кандидатура за уште еден мандат, кандидат за градоначалник на општина Кавадарци. Илија Димовски и Митко Јанчев имаат заеднички пријател. Тоа е кандидатот на ВМРО-ДПМН или потенцијален или можен кандидат на ВМРО-ДПМН за градоначалник на општина Велес. И Митко Јанчев сега треба да плаќа.
ке треба да спонзорира, ке треба да финансира. Затоа му е пратен Илја Димовски. А Миту Канчев има потреба да се слика сега со стари ваморовски кадри, да покаже дека од дедо прадедо има ваморовски корени. Не само што има ваморовски корени, туку со помош на Илја Димовски, кој е сликан со Каракачанов, кој е сликан со Антонио Милошевски, кој секогаш важел за пробугарски кадар или кадри во врвот на ВМРО ДПМН, сега треба да му ја донесе на таква димензија на Митко Јанчев. И всушност Митко Јанчев, кој во еден временски период требаше да биде ВМРОвски модел или ВМРОвски одговор на Зоран Заев, ја промаши таа стратегија, ја промаши таа ролја што му се даваше. Иако почетната позиција на Митко Јанчев беше многу поголема, многу посилна и многу потешка од почетната позиција на Зоран Заев, бидејќи Струмица е на периферија на Македонија, кој општини може да гравитират околу Струмица? Евентуално Берово, Конче, Радојш, Босилево, Василево, Ново село. Тоа е гравитационната мок на Зоран Заев и на општина Струмица. За разлика од Струмица, Кавадарци е центар на повардарието и се протега од Велес па до Прилеп со новите фабрики Дрекслер, Мајер и другите кои се изградени во општина Кавадарци, еден огромен дел на популацијата кој живее во Прилеп и прилепските села гравитира кон Кавадарци, па тука е Росово, па тука е Градско, па тука е Неготино, па тука е Демир Капија. Тоа е срцето на Република Македонија. Настрана што и во времето на комунизмот од општина Кавадарци имавме и премиери на македонската влада и претседатели на собрание и министри во сојузните влади, дали тоа беше Минча, дали беше Стојан Андов, Тошо Шкартов потекнуо таму, Трајко Мукетов потекнуо таму, што значи дека Митко Јанчев беше начело на општина кој има многу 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 поголем финансиски, политички па и удбешки капацитет во споредба со Струмица. И Митко Јанчев тоа не го искористува. И бидејќи не го искористува, сега мора да моли кај Христијан Мицковски и кај екипата на Христијан Мицковски да биде кандидиран за уште еден мандат од редовите на ВМРО ДПМН. Човек кој е сигурен во својот капацитет, кој е сигурен во својата работа, кој е сигурен дека ќе победи на изборите, излегува и вели јас ќе бидам независен кандидат. А политичките партии, ако се задоволни од мојата работа, нека ја подржат мојата кандидатура. Бидејќи Митко Јанчев не е сигурен во својот рейтинг, тој мора да оди да моли. Не може да го направи тој чекор, да излезе да рече јас ќе бидам независен кандидат. Е тоа се промашени 4 години. И од човек кој требаше да го наследи Зоран Заев и требаше да биде одговор на ВМРО ДПМН на Зоран Заев како модел за освојување на власта или како модел за доаѓање на чело на партијата, сега Митко Јанчев мора да моли да добие уште еден мандат да биде градоначалник или кандидат за градоначалник на општина Кавадарци. Ми реков почитувани гледачи, на секој ќе му дојде времето и местото да биде анализиран во рамки на мисијата во центар. Сега му дојде времето на Митко Јанчев. Поканете на телевизиски дуел заедно со Здравко Бошков. Се уште нема одговор од Митко Јанчев. Ке го почекам уште еден или два дена. Ако не добиеме одговор, тогаш ќе го снимеме интервјуто со господинот Бошков и ќе отвориме или ќе снимеме повеќе стори. Ќе снимеме стори, например, дали фабриката Кожувчанка може би е изградена на археолошки локалитет. Ако е изградена, зошто е изградена, што може се случи така на тому и така на тому. Може би ќе отвориме историјата, сигурно ќе отвориме историјата. Каде ќе биде градена бензинската пумпа во Кавадарци? На колку метри оддалеченост ќе биде од фабриката кај што се полни водата Кожувчанка? Дали тоа може да има одредени еколошки импликации? За сите тие прашања ние сакаме да разговараме со Митко Јанчев, го поканивме на дебата, го поканивме на дуел заедно со Здравко Бошков. Се уште нема одговор од господинот Митко Јанчев. Велам ќе го почекаме уште два дена. Ако не добиеме одговор, тогаш ќе тргнеме во снимање на сите тие стори и ќе ги минуваме во рамки на емисијата во центар. Да се вратам ке Димитар Апасиев. Многу мина од вас, почитувани гледачи, стотици, да не речеме илјадници, ми го постават прашањето кога Димитар Апасиев ќе гостува во емисијата во центар. И мојот одговор е дека нема да гостува никош. 4 или 5 пати Димитар Апасиев беше канет да гостува во емисијата во центар и нема одговорено на тие покани. Тие му се праќани лично, а му се праќани преку најблиските соработници доста ни трага дека навистина е канет да гостува во емисијата во центар. Дури пред една година тој напиша на својот Facebook статус како одговор на одредено прашање дека не гостува емисијата во центар бидејќи емисијата во центар не се емитува во живо, што не е точно. Тој беше канет да гостува во емисијата во центар и кога емисијата во центар се емитуваше на телевизија Алфа. Дури му беше понудено емисијата да е во живо и повторно немаше негов одговор. Што значи дека Димитар Апасиев нема проблем со тоа дали емисијата е снимена или дали емисијата ќе оди во живо, туку има проблем да се појави во емисијата во центар. Кој би бил јас на негово место, и јас би се плашал да се појавам во емисијата во центар, бидејќи во емисијата во центар вие не може да глумите газда, не може да глумите ковбоец, не може да глумите полицаец кој ги дисциплинира сите. Во емисијата во центар јас ја водам играта. Јас поставувам прашање. Не ми поставуваат прашање мене. Никогаш во емисијата во центар нема да гостува Димитар Апасиев. Со обидов и со покани, со обидов и со провокации преку одредени емисии и немаше таму одговор.
Што значи дека Емитар Апасиев се плаши да се појави во емисијата во Центар. И велам да бев на него место, јас ќе се плашам. Ми тоа, кога правам политички анализи, кога политички анализирам што се случува на македонската политичка сцена, јас тука не сум субјективен. Туку се обидувам да бидам максимално објективен, без разлика што не ја почитувам работата на Димитар Апасиев. Без разлика што не ја почитувам политичката агенда на Левица. Јас не можам да направам политичка анализа дека очекувам Димитар Апасиев да направи одличен изборен резултат. И не само што е подготвен тој терен од страна на Никола Груевски и ова движење Граѓани за демократска обнова на Македонија, туку Димитар Апасиев всушност праќа такви политички пораки кои се мелем за душата на разожараното ВМРО-ско гласачко тело. Јас очекувам почитувани гледачи целата ова групација на Гордана Селяновска или Гога Сорос, кој беше кандидат на ВМРО-ДПМНЕ за председател на Република Македонија на изборите 2019 година. Значи целата таа групација на крај да заврши кај Димитар Апасиев, да транзитира од ВМРО-ДПМНЕ и да биде дел на групација на Димитар Апасиев, бидејќи тие природно си припаѓаат. Некаде почетокот на 2018 година почнува промоцијата на Гордана Селяновска како кандидат за председател на Република Македонија. Тоа е оно движење 200 потписи на интелектуалци кои се противат на промената на името. Во еден исти временски период, во еден исти тајминг, а тоа е петок во 22 часот, на телевизија Алфа и на телевизија Телма, тоа е мислам февруари 2018 година, е промоцијата на тоа движење. Сол Загрчева, Билјана Ванковска, Жида Заскаловски го промовира тоа движење. Учествуваат новинари, учествуваат медиумски групации кои се под контрола на Џони Гитара и на Застана филм групацијата. И таа групација долго време стоеше за Димитар Апасиев. Димитар Апасиев всушност требаше да биде мостот кој ќе ја возможи на целата таа групација, на професорките во пиџами, да го пребродат до агентот на СДСМ на власт, условно речено или формално правно да не припаѓаат на ВМРО-ДПМНЕ, а да бидат дел на македонската опозиција. Димитар Апасиев требаше да биде тој понтонски мост и до ден денес тој ја обавува, ја врши таа функција. Во еден временски период Димитар Апасиев сметаше дека е доволно силен да може да излезе надвор од таа гарнитура, да излезе надвор од таа мантра, да излезе надвор од тоа дело и да биде многу посилен од ролјата која му беше наменета. И тоа сега се случува. Детето порасна, шикаше Томислав Николич, се осамостои и може самостојно да делува. Да и кокетира со македонската олигархија, да кокетира со СДСМ, да кокетира со Зоран Заев, да биде кротко јагне кој од девет мајки цица. И затоа е опасен Димитар Апасиев. Од една страна го прибира тоа незадоволно ВМРО-ско гласачко тело, од друга страна води одредена лумпер пролетерска идеологија, политика, стратегија во Република Македонија, каде што се бори на зборови за правата на работниците, а во јавност и во реалност не прави ништо за правата на работниците, всушност ги става парите на партијата во олигархиската банка на Трифон Костовски, кокетира со СДСМ и со Зоран Заев и велам, кротко јагне од девет мајки цица. Е, тоа е ролјата на Димитар Апасиев. Димитар Апасиев треба да го привлечи, да го капитализира кај себе целото тоа незадоволство или целото тоа незадоволно македонско опозицијско размислување, кој е антиестаблишментско, кој е против приватизација, тиранска платформа, мрзи се живо и диво во Република Македонија, и тие гласачи ќе гласат сега за Димитар Апасиев. Тие нема да бидат функционални гласови, меѓутоа тие ќе бидат гласови кои ќе бидат капитализирани и кои ќе бидат сконцентрирани на едно место. Тоа е ролјата на Димитар Апасиев. И Димитар Апасиев таа ролја ќе ја прави во наредните години, се додека не стане дел на власта. Во оној момент кога ќе се полакоми и ќе стане дел на власта, ќе исчезне на политичката сцена. Меѓутоа мислам дека е доволно добро платен да не се полакоми, да не биде дел на власта. И така, почитувани гледачи, сакајки или не сакајки, со намера или без намера, Димитар Апасиев станува духовно чедо на Никола Груевски, но станува духовно чедо на стратегијата која посеа Никола Груевски, а резултатите ги жнее Димитар Апасиев. Во текот на вчерашној ден беше објавено дека Никола Груевски формирал фирма во Унгарија, односно во Будимпешта. Односно формирал фирма во преградијето на Будимпешта. Тоа го објави унгарските портали, го пренесо македонските медиуми, го пренесо македонските портали. Притоа клучна поента на тоа што е преземено или пренесено од унгарските портали дека при формирањето на таа фирма Никола Груевски не ја дал адресата на која живее во Будимпешта, што е сосема нормално бидејќи Никола Груевски веќе 3 години во Будимпешта живее во хотел кој е финансиран од унгарското разузнавање. Може би сега е преселен во некој стан, но исто така стан кој се води на унгарското разузнавање. Затоа Никола Груевски не ја дава адресата кај што живе во Будимпешта, но ја дава адресата како втора адреса кај што живела Скопје, тоа на Огнен Прица, во општина Кисалово, да некаде 100 метри оддалечено садиштето на СДСМ. И тука се постава клучно прашањето. Која порака сака да ја прати Никола Груевски?
Која порака сака Никола Груевски да ја прати со формирање на таква фирма? Бидејќи на 15 јули, кога е формирана фирмата, е судењето за плацените на водно, каде што Никола Груевски, еден од прво обвинетите, се товари дека земал 1,4 милиони од касата на ВМРО-ДПМНЕ, дека нема покритие за тоа. ВМРО-ДПМНЕ не се буни, видите, почитувани гледачи, некој земал од нивната каса 1,4 милиони евра, нема никакво покритие. Зошто ги земал тие пари? Со тие пари купил плацеви на водно, кај што треба да гради, хацијенда, зграда, место за живење, така натаму, со само небитно. Значи, земал 1,4 милиони евра, ВМРО-ДПМНЕ не се буни и со тие пари купил плацевите на водно. Седум дена после тоа, имаме 6,5 години пресуди. Затворска казна за Трајко Валјановски, за Милијан Акиевски, за Спирин Риставски. За настаните поврзани за 27 април. Бе обвинети за тероризам, со тек на време се смени обвинувањето. Осудени се на 6,5 години затворска казна во првостепена пресуда. Јавното обвинителство рече дека ќе се жали, бидејќи тој очекувале дека таа затворска казна за нив требало да биде најмалку 10 години, дека Кати Цанева е осудена на 8 години за многу помало кривично дело во споредба со Трајко Валјановски, Спирин Риставски, Милијан Акиевски. И тука се поставува прашањето кој е клучната порака на Никола Груевски, која порака треба да ја прати. Притоа не дава адреса на место на живење во Будимпешта. Гледате како историјата знае да се поигра, како историјата знае како бумеранг да се врати како фарса. Никола Груевски ги носеше оние нестрикни македонци од Пустец и ги тераше да гласат во општина Центар на локалните избори 2013 година. Притоа им даваше лични карти, ги сместуваше со адреса во еден стан, 100 луѓе има адреса на еден стан и добива лични карти и гласа во општина Центар. И тие станови се воде на Министерството за внатрешни работи и се воде на Македонската Државна Безбедност, на Агенцијата за Државна Безбедност. И сега Никола Груевски, како тие нестрикни луѓе што се носи од Пустец, има лична карта со адреса на станови или на хотел кој се е под контрола на унгарското разузнавање. Гледате како историјата знае како бумеранг да ви се врати како фарса. Но клучно е прашањето. Никола Груевски сега е во Азиланцо. Никола Груевски сега е дел на македонската диаспора. Гласа ли Никола Груевски на пописот, кој се уште е отворен за македонската диаспора? Ние сите велиме дека најмногу гласат албанците во диаспората, дека македонците го бойкотират пописот во Република Македонија. Никола Груевски повеќе од 3 години живее надвор од Република Македонија. Има политички азил во Унгарија, односно во Будимпешта. За да може да гласа на пописот во Република Македонија, треба да каже од која адреса гласа. Ако веќе не ја дава адресата каде што живее за да може да биде формирана неговата фирма, ке треба ли да даде адресата, ке гласа ли на пописот во Република Македонија, како македонец кој има македонско државјанство, на сега живее во диаспората? Ке гласа ли на изборите во Унгарија идната пролет? Ке гласа ли за неговиот пријател Виктор Орбан, кој како што сега стојат работите, постојат огромни шанси да ги изгуби парламентарните избори во соседна Унгарија? И таму ли нема да даде личната карта? Од што се плаши Никола Груевски пред унгарската и македонската јавност? Што е толку страшно во неговата адреса? Дека тоа адреса под контрола на унгарското разузнавање? Дека е соработник на унгарското разузнавање? Па не ли отвараше аферата шпион? Дали аферата шпион беа 20 или 30 луѓе пикнати во затвор поради соработка со унгарското и поради соработка со грчкото разузнавање? Одеднаш Никола Груевски емигрира во Унгарија и е под контрола на унгарското разузнавање. Од друга страна, најблиските соработници на Сашо Мелков емигрираат или политички азил добиваат во Грција и се под контрола на грчкото разузнавање. Имате афера шпион 2012-2013 година, кај што 20 или 30 луѓе се судеа бидејќи биле или работеле за унгарското и за грчкото разузнавање. И повторувам, гледате како историјата знае да ви се врати како фарса. За се она што сте плукале, на крај таа плуканица ко бумеранг ви се влаке во лице. Сте ги носеле оние несрекници од Пустец, сте им давале лични карти, сте ги сместувале по 100 во еден стан, тие станови биле на Министерството за внатрешни работи и така вие завршувате во Унгарија. Сте ги суделе овие луѓе дека се соработници на унгарското и на грчкото разузнавање, вие бегате во Унгарија и соработувате со унгарското разузнавање, најблиските соработници на Саша Мелков бегаат во Грција и соработуваат со грчкото разузнавање. И тој и таков Никола Груевски, ранлив, кој крвари, и понатаму е најомилен политичар кај ВМРО-ско гласачко тело. Има највисок рейтинг кај ВМРО-ско гласачко тело. Негов збор тежи и вреди кај ВМРО-ско гласачко тело. Со еден збор, то ВМРО-ско гласачко тело, кој му верува на Никола Груевски, тој може да го насочи против или за Христијан Мицковски. Ваков Никола Груевски никогаш нема да го напушти Христијан Мицковски. До крај Никола Груевски ќе остане за Христијан Мицковски. Немојте да верувате дека Никола Груевски ќе работи против Христијан Мицковски. Ваков ранлив, ни судски процеси во Будимпешта со политички азил раскрварен, кој крвари на политичката сцена, и ваков Никола Груевски ќе стои зад Христијан Мицковски. Ќе стои поради две причини, почитувани гледачи. Прво,
Никола Груевски и кога беше пример, и кога беше лидер на ВМРО-ДПМНЕ, тешко се откажуваше своите кадровски решения. Тешко се откажуваше, бидејќи ако се откаже од некој кадровско решение, ке требаше да признае дека има сгрешено, дека има направена лоша политичка проценка. Никола Груевски тешко може да прифати дека направил политичка грешка, бидејќи тоа е безгрешен на политичката сцена во Република Македонија. И како второ, Христијан Мицковски во моментот е мостот помеѓу Никола Груевски и Зоран Заев. Сите преговори на Христијан Мицковски со Зоран Заев, сите стратегии на Христијан Мицковски за преговорите со Зоран Заев се изработени од Никола Груевски. Никола Груевски кон средината на месецот март во Будимпешта имаше средба со Никола Тодоров. Прашете го Никола Тодоров каде се сретна со Никола Груевски. Се сретна во градот или се сретна во хотелот каде што живеел Никола Груевски. Прашете го Никола Тодоров кој му го организираше патот и средбата со Никола Груевски. Некои луѓе кои се блиски на Никола Груевски или припадници на македонското разузнавање кои имаат контрола врз Никола Груевски во соработка со унгарското разузнавање. Еве прашете го, тука е Никола Тодоров. Пишува колумни за Deutsche Welle. Знае и коментира за се и се што. Еве нека каже каде се сретнал со Никола Груевски, дали се сретнал во хотел со Никола Груевски и кој го организирал патот и средбата на Никола Тодоров и Никола Груевски. Таа средба е средината на март. Некаде крајот на март. По преболување на COVID-19, на неговата омилена телевизија, Сител телевизија, телевизија која е понатаму под контрола на Никола Груевски, из него Христијан Мицковски бара лидерска средба со Зоран Заев. И Зоран Заев веднаш му е прифаќа таа лидерска средба. На таа лидерска средба Христијан Мицковски ја презентира стратегијата на Никола Груевски. Гледате колку е лукав Никола Груевски, колку е политички расипан Никола Груевски. Има 8 сати средба со Никола Тодоров. На таа средба од 8 сати Никола Тодоров му ја раскажува целата стратегија како размислува да го смени Христијан Мицковски. Врз база на таа средба со Никола Тодоров, Никола Груевски прави стратегија, му јавува на Христијан Мицковски дека му се подготвува смена, му ја презентира, му ја пушта стратегијата и со таа стратегија Христијан Мицковски бара лидерска средба со Зоран Заев. Добива лидерска средба со Зоран Заев. И ги прифаќа сите барања на Зоран Заев, ги прифаќа сите барања за достане на чело на ВМРО-ДПМНЕ и да обезбеди одредени политички бенефици за Никола Груевски. Е така функционира Никола Груевски. И кога ќе дојдете следниот пат да ме напаѓате, да ме наведувате, да ме плюкате, што имаш ти против Никола Груевски? Ништо немам против Никола Груевски. Ви имате проблем со Никола Груевски, бидејќи понатаму верувате во човек кој упорно и упорно ве лаже, ве манипулира и ја користи вашата доверба. Гледате, почитувани гледачи, во било која држава, овде не говорам за Република Македонија, или не говорам само за Република Македонија, во било која држава, ако одржувањето, ако финансиското одржување на лидерот на опозицијата чини помалку, отколку што чини финансиското одржување на швалерката, тогаш тоа е проблем за една држава. Тоа е проблем за демократијата во една држава. И ако ве лидерот на опозицијата, финансиски го елементирате, финансиски го издржувате, со тоа што ќе му дадите одредена локација, да има кафана на улица Македонија, да има бензинска пумпа во Делчево, да добие некоја бензинска пумпа на Маркова Нова, новиот граничен премиер помеѓу Македонија и Грција, да добие фабриче за марихуана, за да може да го гласа законот за марихуана во македонскиот парламент, да добие некоја локација за мали хидроцентрали во Крива Паланка, да добие локација или да има кафана во Струмица, тогаш што и лидер на опозиција ви е лесен за одржавање. Финансиски не ве чини многу. Тогаш ви немате потреба да инвестирате во нов лидер на опозиција. Бидејќи Сашо Мјалков е тежок за одржавање. Сашо Мјалков ви бара пари, сака да биде партнер, сака да учесува процесите. Овие сегашни лидери на македонските политички партии се лесни за одржавање. Ке му дадете една кафана, една или две бензински пумпи и те ви се лојални, тие се задоволни. Тие живеат богато, тие живеат успешно, немаат потреба да станат власт во Република Македонија. Немаат потреба да се борат, да кинат кондури, чевли и опинци за да дојат на власт во Република Македонија. Ке му дајте два или три гупови, дупови да ги сменат, ке добиат пари за најголемите шопинг центри кои треба се градат во Република Македонија или најголемиот шопинг центар на Балканскиот полуостров и тие се задоволни. Потоа нека добиат уште некоја бензинска пумпа, ке добиат уште некоја локација за марихуана. Има некој најави дека во Неготино, Кавадарци, Димир Капе ќе добијат нови локации за мали и средни хидроцентрали и сите се стрекни задоволни. Ем зајави на власт во Република Македонија, ем македонските политички опозиционери се финансиски добро ситуирани, може добро да живеат,
да уживаат во животот и тоа што не го направиле во пубертетот, сега да го прават во некој доцен пубертет на 45 години. Гледате, почитувани гледачи, ако имате одредена структура, не се битни имињата. Ако имате одредена политичка структура, која во еден временски период слушала повеќе од 20.000 броеви на македонски граѓани, тогаш таа политичка структура со таа операција наслушена на 20.000 броеви на македонски граѓани, вклучително македонски бизнесмени, вклучително македонски политичари, ви праќа две пораки. Како прво, сака да има целосна контрола врз процесите, и како второ, кога веќе има целосна контрола врз процесите, да може да избери свои соработници или свои наследници кои ќе може да ги контролира врз база на тие телефонски разговори. И не само врз база на тие телефонски разговори, гледате, има два модели или две моделчиња. Едниот од тие личности, значи ако таа структура е составена од две клучни личности, едната личност тоа го прави преку моделот на манипулација, преку моделот на оговарање и на пренесување на лажни информации од еден на друг. Така велат во Белата плата на ВМРО ДПМНЕ, сите биле скарани во времето на Никола Груевски. А вториот модел е, вие со помош на одредени женски со лесно однесување, со помош на одредени опијати, да ги контролирате, да ги снимате тие луѓе секогаш да може да ги оценувате. И врз база на такви компрометирачки материјали да ги носите на челни функции во политички партии, на чело на влада, на чело на одредени организации и секогаш да може да ги контролирате тие луѓе. Гледате сега кога ги слушате овие транскрипти од разговорите или тоа што го кажува Велја Неволја или Велко Белевук пред сослушувањето во Српското јавно обвинителство, вели дека имал средби со српскиот министр за одбрана, сега српски министр за полицијата, каде што од него е побарано тие на айфон, тоа е една старлета, да биде натерана да спие со судија на Виши суд во Белград, кој не го слушал Александар Вучич, и кој ќе спие со тој судија да го сними, да го документира, за да може да биде оценуван. Така функционира УДБА. Така функционираат структурите на УДБА во Република Македонија. Ке ви дадат кокаин, така се растурени реформаторите. Ке ви дадат кокаин, ке ви дадат некоја лесна женска, ке ве снимат, ке ве документират и подоцна може да го ценуват. Дали се тие луѓе да способни да спроведат таква операција? Да, апсолутно се способни да спроведат таква операција. Бидејќи тие беа способни да организират паралелен даночен систем, да етаблират паралелен даночен систем во Република Македонија. Прашете ги бизнисмените во Република Македонија. Им доаѓа човек од управата за јавни приходи, или човек близок до управата за јавни приходи, или човек близок до раководството на управата за јавни приходи, или некој филијан човек и вели, имате две даночни пријави. Според првата даночна пријава треба да платите 2 милиони евра, а според втората даночна пријава треба да платите пола милион евра. Вие треба да одберете што ќе прифатите. Ако прифатите да платите 2 милиона евра, ќе ги платите 2 милиони евра и ќе ви утепат со даночни инспекции. Ако прифатите да платите помалку, односно пола милиона евра, тоа ќе ви речат, но пола милиона евра ќе платите на одредена адреса или на одреден филијан човек ќе му ги дадете во ташна, не мора да е Луи Витон ташна, пола милиона евра. Еден автодилер, всушност беше адресата, кај што најчесто се носеа тие пари, пола милиона евра во ташна, и овие луѓе направија паралелен даночен систем. Се обидоа кланот, Струмишко клан на Зајеви да направи такви системи и беа фатени. Тие немат капацитет да реализира такви операции, да направи такви системи, да учесува до такве танге-франге операции. Значи, велам, ако Мицковски е на многу пониско ниво од Груевски, тогаш и Зајев е на многу пониско ниво во процесот на такви валкани операции кои се спроведуваат или такви валкани конструкции во Република Македонија во споредба со претходните политички гарнитури, дали на ВМРО, дали на СДСМ или на чело на македонската влада. И тоа е суштината. Затоа секогаш кога сте власт, бирате како соперник одреден човек кој има мали финансиски барања, мали финансиски барања во однос на овие финансиски ајкули кои претходно биле власт во Република Македонија и со него лесно се договарате. Едно кафанче, бензинска пумпа и завршена е работата. И тоа е суштината на процесите. И затоа ние сме таму каде што сме, почитувани гледачи. Како што сега стојат работите почитувани гледачи, најголема жртва на политичките пресметки во Република Македонија ќе биде Јордан Орце Камчев. Си ги прецени своите сили, си ги прецени своите можности, а прецени својата позиција на македонската политичка и бизнис сцена. Цело време сакаше да ја пласира приказната дека е британски човек во Република Македонија. Не постои британски човек не во Република Македонија, било каде на Балканскиот полуостров кој завршил во затвор. И 10 дена да сте биле соработник на британски служби, и 10 дена да сте имале соработка со британската држава, вие нема да завршите во затвор. Јордан Орце Камчев заврши во затвор
и постат многу мали шанси да излезе од тој затвор, односно од притворот. Има на глава купишта на судски процеси, после Милиана Киевски и Сашо Мелко, веројатно Јордан Роце Камчев е човек со најмногу судски процеси, кои во моментот се водат против него. Јордан Роце Камчев е промаши стратегијата. Падна и политичката гарнитура која го подржуваше, да не речам тоа ја финансираше во соседна Бугарија. Сега во Бугарија ќе биде формирана нова влада, како што пишат бугарските портали lupa.bg. Амбасадорката на Соединетите Американски држави во Бугарија Хиро Мустафа работи на формирање на влада, чија прва задача ќе биде да го трни бугарското вето, односно да ја пушти Република Македонија да стане членка на Европската унија. И повторно промашуваат бугарите. Сега бугарите ќе ја поправат својата промашена стратегија, ќе ја пуштат Македонија во Европската унија, а во меѓувреме Македонија заедно со Србија и со Албанија се договори за формирање во наводници на заедничка држава меѓу кои ќе нема граници почнувајќи од 1 јануари 2023 година. Тоа е краткорочноста на бугарската политика. Наместо Бугарија да биде главен спонзор на Република Македонија, наместо да падне границата помеѓу Република Македонија и Република Бугарија, падна границите помеѓу Република Македонија, Република Србија, Република Македонија и Република Албанија. Е тука Јордан Роце Камчев ги изгреши работите. Ги процени своите, ги прецени своите сили, ги прецени своите можности, играше на погрешни карти и како резултат на промашената стратегија се наоѓа тамо каде што сега се наоѓа. Втората жртва е Митко Чавков. И сега Митко Чавков е осуден на 15 години или 15-тина години, Јане Ченто е осуден на 3-14 години, Кьосето од Велес осуден на 3-14 години, Игор Јук е осуден на 3-14 години, ама Трајко Велјановски осуден на 6,5 години. Гледате, почитувани гледачи, така најдобро се гледа за кого работи и во кого инвестира Никола Груевски, на кого му доложи Никола Груевски. Кога со Перо Богоевски или со Петар Богоевски од Македонски концепт, некаде пред една година, ја анализиравме стратегијата на Никола Груевски, дека Никола Груевски имал список од 4 или 5 луѓе за кои им се обврзал дека ќе им помогне, да не завршат во затвор или да завршат со многу помали затворски казни, беше спомнато името на Трајко Велјановски. И вие не верувавте дека постои таков список, не верувавте дека постојат такви преговори, доаѓавте и се расправавте со мене. Пресудата од 6,5 години за Трајко Велјановски е доказ дека таков список постои. Дека постои список на луѓе, то се 5 или 6 на број, за кои Никола Груевски бара или да не бидат осудени, или да не бидат гонети, или ако веќе мора да бидат гонети и осудени, да бидат осудени со многу мали затворски казни. Не лобираше за Митко Чавков. Никој не се бореше за Јане Ченто. Ги оставија, направија два или три протести, тоа беа протести за поддршка на Јордан Роце Камчев, и ги заборавија бракјата, уставобранителите, ке гнија 10 или 15 години. Што ке се случи ако 6,5 години беа осуден Игор Јук, Јане Ченто или Митко Чавков? Веќе ке има издржано повеќе од две третини од казната, ке може да бидат ослободени од македонскиот председател. И затоа велам, Никола Груевски, таа политика на Христијан Мицковски, за едни е мајка, за други е макја. И на примерот или на пресудата на Трајко Велјановски, ние точно гледаме каде се прават пазарите, за кои луѓе се прават пазари, а кои луѓе се пуштени низ вода. И сега Мицковски се наоѓа во еден обрач. Тој обрач е обрач на страф. Обрач на страф што ќе се случи со неговите најголеми политички спонзори. Да речам со неговите најголеми финансиски спонзори надвор од Република Македонија. Постојат три држави, Словенија најмалку, Унгарија и Турција. И гледате кои се политичките процеси кои се случуваат во овие три држави. Јане Сјанши и неговата влада се настакли на нозе, имаше организирано референдум и изгуби на тој референдум. Два пати не може да го смени спикерот или првиот човек на словенечкиот парламент, не може да го смени ниту првиот човек на словенечката телеграфска агенција или ова новинска агенција, некој пандан на македонската МИА. Јане Сјанши едва е издржал на словенечката политичка сцена и се обидува да го истурка мандатот до крај во периодот кога Словенија е преседавач со Европската унија до 31 декември оваа година. Во Унгарија се уште посложени процесите. Таму за прв пат е обединета унгарската опозиција. Обединета унгарска опозиција победи на изборите во Будимпешта, влегуваат милиарди долари пари тамо и тие пари се насочени на рушење на Виктор Орбан. Дури и унгарската католичка црква, која била секогаш логистика на Виктор Орбан, сега ја менува страната, ја врти страната. Значи, постојат сите предуслови Виктор Орбан да ги изгуби следните парламентарни избори идната пролет во Република Унгарија. И останува Тајип Реджеп Ердоган. За прв пат, почитени гледачи, и Кина и Русија гласаат против Реджеп Тајип Ердоган. Раз гласаат во однос на кипрското прашање. Тоа што поминува едногласно на Советот за безбедност, а да биде формирана една заедничка федерација на турскиот и на грчкиот дел на Кипар,
Таа стратегија сакаше да ја руши Реџеп Таип Ердоган. И осудено од страна на Советот за безбедност политиката и однесувањето на Реџеп Таип Ердоган. Ердоган ги број последните денови на власт во Република Турција. Прашање на технологија и прашање на време како ќе се обезбеди симнување од власт на Реџеп Таип Ердоган. И тоа се трите структури кои го поддржуваат и го финансираат работењето на Христијан Мицкоски. И во моментот Христијан Мицкоски си ја поставува дилемата. Дали ќе биде Матија Губец, кој ќе загини заедно со Енес Јанша, ќе загини заедно со Виктор Орбан, ќе загини заедно со Ердоган, или ќе проба да се спаси. Или како викаат србите, мајка бежанија никад не е плакала. Значи сега дилемата пред Христијан Мицкоски е како да се спаси, како да ги нема неговите политички и финансиски сојузници, а тој сепак да остане на чело на ВМРО да помане. Е тоа е ребусот кој сега треба да го решава Христијан Мицкоски. Затоа велам, Христијан Мицкоски живее во страв дека некој во ВМРО да помане, дали се тоа 170 основачи на ВМРО да помане, кој сега преку Мане Ковлевски, или некој нов Мане Ковлевски, ќе му побараат смена пред изборите, дали ќе ја кандидира Трашела Мизрахи, дали ќе сака тврдо ВМРовско играчиште да стават на чело на ВМРО да помане. Како ќе ја финансира партијата? Дали ќе дојдат пари од Унгарија? Дали ќе дојдат пари од Турција? На кој начин тоа ќе функционира? Бидејќи Александар Вучич ги подобри своите односи со Зоран Заев, прекината таа врска за финансирање помеѓу Белград и ВМРО да помане, значи останува тоа овие три адреси, тоа е Словенија, тоа е Унгарија и тоа е Турција. И сега Христијан Мицкоски гледа како неговите финансиери и сојузници пропаѓаат. Им се гледа политичкиот крај, а тој сака и понатаму да остане на чело на ВМРО да помане. Е тоа ќе биде ребусот кој тој треба да го реши во наредниот период. Нема да се откаже од лидерската позиција. Никола Гуревски до крај ќе стои зад Христијан Мицкоски. Ако помислите дека Никола Гуревски може да го пушти низ вода Христијан Мицкоски и да инвестира во Никола Тодоров, Александар Никола, мило кој, тогаш треба да се одговорите. Зошто Никола Гуревски не инвестираше во нив 2017 година тој инвестираше во Христијан Мицкоски? Бидејќи тоа е производ, тоа е продукт на Никола Гуревски. Никола Гуревски инвестираше во него и нема да се откаже од него. До крај Никола Гуревски ќе го брани Христијан Мицкоски. Примерот на Горан Сугаревски, кој беше веде директор на Македонската царина, се откажува таа функција и сака да трча во трката за градоначалник на општина Прилеп, покажува дека многу повеќе пари се прават како градоначалник отколку што се прават како директор на царина. Или многу е поголема одговорност како директор на царина и тоа не е адекватно на финансиските бенефити кои вие може да ги добиете во споредба со тоа да бидете градоначалник. Градоначалник на град од некоја средна големина во Република Македонија, каде што каде ета маркица за изградба на 10 или 15 згради, каде добиете по два стана во сите згради, каде бидете комши со сите во тие згради, како во Карпош или во општина Аеродром, и затоа ќе го нарекуваат Стефче комшија, или Ивица Гониски ќе го нарекуваат комшија, и тие ќе се лутат бидејќи ќе нарекуваат комшија, а тие се посиромашни од црковен глушец како што велат. Меѓутоа гледате директорот на царина се откажува таа функција и сака да трча да биде градоначалник на општина Прилеп. И ќе има огромен интерес. Многу луѓе ќе сакаат да бидат кандидати за градоначалници или да станат градоначалници во градовите во Република Македонија. Бидејќи тоа им овозможува не само удобно да живеат, туку за наредни генерации да ги обезбедат своите семејства. Со 5 или со 10 станови, со кири од 5 или 10 станови, вие можете да живеете и да имате капитал за наредни 3 генерации. Затоа ќе бидат битките во политичките партии толку жестоки, толку брутални, кои во градовите, кои се бастиони на ВМРО да помали на СДС, ќе имат кандидати за градоначалници. Во изминатите 4 години, Зоран Заев покаже дека е многу поумешан да ги прави тие политички математики, тие политички гешефти, во споредба со Христијан Мицкоски. На Христијан Мицкоски ќе му се случи карамбол пред локалните избори, бидејќи на сите кандидати им вето дека ќе бидат кандидати за градоначалници, и ќе мора барем 90% на тие на кои им има ветувано да ги излаже, да ги пушти низ вода. Бидејќи нема да знае како да ги изменаджира, тие ќе работат против него. Не само што ќе работат против него, туку постои групација на луѓе кои се излезени надвор од ВМРО да помане, мери од коалиција, свети мери од коалиција, небитно, кои се потоварат на одредени кривични пријави и тие ќе мора да одработат да не им бидат активирани тие кривични пријави. Сите овие што се незадоволни од Христијан Мицкоски, ќе работат против Христијан Мицкоски и ќе бидат организирани дари преку независни советнички листи. При тоа советнички листи нема да бидат правени во бастионите кај што СДСМ сигурно победува, на пример, во општина Карпош,
или во општина Центар, или во општина Струмица. Советнички или независни советнички листи ќе бидат правени тамо каде што е тесна разликата помеѓу СДСМ и ВМРО ДПМНЕ. Каде што тие советнички листи ќе треба да бидат јазичен на вагата кој ќе треба да пресуди или да прелее во корист на СДСМ, дали е тоа Битола, дали е тоа Охрид, дали е тоа Прилеп, небитно. Значи овие луѓе кои се потоварно одредени кривични пријави, сега ќе треба во градовите кај што е тесна разликата помеѓу СДСМ и ВМРО, доаѓаат со советнички листи и да им помогнат на кандидатите на ВМРО да ги изгубат изборите. Оваа емисија беше планирана да биде составена од три дела. Дел за Левица и Апасиев, дел за ВМРО ДПМНЕ, дел за СДСМ. Кај Левица и Апасиев, всушност поентата беше, или тоа е суштината на емисијата, дека тие треба да бидат победници на локалните избори. При тоа не мислам дека ќе освоат најмногу градоначалнички места, при тоа не мислам дека ќе освоат најмногу советнички места, туку очекувам дека ќе озголемат најмногу или процентално најмногу ќе озголемат својот изборен резултат во споредба со ВМРО ДПМНЕ и СДСМ во однос на парламентарните избори на 15 јули минатата година. Имавме значи дел кој беше посветен на Левица, имавме дел кој беше посветен на ВМРО ДПМНЕ, на Христијан Мицковски и на Никола Груевски. Останува делот за СДСМ. Ако на Димитар Апасиев и на Левица беа посветени 20 од 25 минути, ако на Мицковски, Груевски и ВМРО ДПМНЕ беа посветени 20 од 25 минути, ако сега направам анализа на СДСМ и на Зоран Заев во трајање од 20 од 25 минути, треба да ми света да трае 75 минути. Ќе кажеме само една или две работи за СДСМ, а последната емисија од овој циклус емисија во Центар, во календарската 2020-2021 година, недела во 22 часот, ќе биде посветена на состојбите во СДСМ и на геополитичките разврски кои ќе случат на Балканскиот полуостров и во Европа. Значи, едната емисија, ништо за ВМРО ДПМНЕ, ништо за Христијан Мицковски, ништо за Никола Груевски, ништо за Димитар Апасиев, ќе биде цела емисија посветена на СДСМ, на Зоран Заев, состојбите во СДСМ и политичките разврски во Македонија и во целиот регион. Меѓутоа, мораме нешто да кажеме за СДСМ на крајот на емисијата. Кога во минатата емисија ја правев анализата за политичкиот триумвират кој Бранко Царенковски сакаше да го изгради, да го формира таа 2004 година и не успеа тоа да го направи од XY причини, кои се причините ќе анализираме во неделава, 22 часот, меѓутоа сега само треба да нотираме бегло некои работи за да можете да имате увертира за тоа што ве чека во неделава 22 часот. Не беше спомнато името на Венко Филипче, министер за здравство Венко Филипче. Беше направена одредена анализа дека Стео Пендаровски би можел да заврши како премиер на македонската влада, Зоран Заев би можел да заврши како претседател на македонската држава, а Лјупчо Николовски да биде лидер на СДСМ. И остана името на Венко Филипче надвор тој политички триумвират. Ако гледате, почитувани гледачи, конфликти во СДСМ на јавна сцена имало само помеѓу Стео Пендаровски и Венко Филипче. Околу вакцините, околу набавката на вакцини. Стео Пендаровски го нападна Венко Филипче, а Венко Филипче единствено на Стео Пендаровски брутално му одговори. Тоа покажа дека Венко Филипче и Стео Пендаровски имат иста политичка амбиција, дека цела иста политичка функција. Која е таа политичка функција, ќе видиме, но имат иста траекторија, се обраќаат на иста публика и сака да добијат подршка од иста политичка групација и од една иста меѓународна заедница. И затоа Венко Филипче е најголем конкурент на Стео Пендаровски. Зоран Заев, кој анализирате политиката на Зоран Заев, Зоран Заев има секогаш проблем ако некој му биде конкурент европскиот клуч да му го земе од раците. Седојка европскиот клуч е во раците на Зоран Заев, Зоран Заев нема проблем да остане на чело на СДСМ и да остане на чело на македонската влада. Затоа Христијан Мицковски е погоден да биде лидер на опозицијата, бидејќи Христијан Мицковски никош не може да му го земе европскиот клуч од раците на Зоран Заев. Бранко Црвенковски сакаше и во врвот на СДСМ неговите конкуренти да не можат од раце да му го земат европскиот клуч. Затоа Бранко Црвенковски секогаш го избираше Тито Петковски да биде негов најголем политички конкурент. Кога Радмила Шекеринска и Владо Бучковски станаа политички конкуренти на Бранко Црвенковски, почна да паѓа политичката кариера на Бранко Црвенковски. Нешто слично во СДСМ ќе се обиде да направи и Зоран Заев. Но, да се фокусираме на делот на Стео Пендаровски и Венко Филипче. Венко Филипче е на интересна политичка структура, е на интересна политичка појава. МАНУ и структури на МАНУ стојат зад него. Томе Серафимовски, покојниот академик Томе Серафимовски, кој обезбеди таткото на Венко Филипче да стане академик, кој имаше клучот во свој раче околу тоа кои ќе станат академици и членови на Македонската академија на науките и уметности, да стоеше за Венко Филипче. Стои групацијата Пановски, стои дел на македонската олигархија и стои меѓународната заедница.
И Венко Филипче може да биде единствен конкурент на Стеопен Даровски во тој политички триумвират што може да биде формиран во Република Македонија. Затоа во наредниот период ќе гледаме политички пресметки, политички подметнувања помеѓу Венко Филипче и Стеопен Даровски. Стеопен Даровски е човек кој игра на долги патеки, повеќе од 20-30 години на македонската политичка сцена. Бил во Министерството за внатрешни работи, ги знае структурите како функционираат. Венко Филипче е многу потасен, многу понов на македонската политичка сцена. Има одлични релации со Зоран Заев. Дури Венко Филипче би можел да речем дека во момент е најблизок политички до Зоран Заев. Возат мотори, се сркаат до Струмица. Имат интензивна соработка, интензивна комуникација. Може би таа бизниско комуникација. Може би главниот интерес на Зоран Заев е околу изградба на клиничкиот центар, изградба на одредени клинички центари низ Република Македонија. Небитно, но во моментот се гледа дека Венко Филипче има најблиска политичка релација со Зоран Заев. Дури многу поблиска политичка релација отколку што има Лјупчо Николовски. Кога би можел да бира Зоран Заев, тогаш би го инстадирал на Лјупчо Николовски на чело на СДСМ. Проблемот на Лјупчо Николовски е што не работи на формирање на своја база на теренот. Никој ништо во политиката, никој ништо во животот нема да ви поклони ако вие сами не направите база. Ако вие сами во таа конструкција не додадете своја додадена вредност, свој ДДВ. Лјупчо Николовски може би го нема тој талент да прави своја политичка база. Може би тоа повеќе го прави или подобро го прави во структурите на СДСМ, а многу полошо го прави во македонските медиуми, во комуникацијата со македонската олигархија, со големите директори, со опинион мејкерите во Република Македонија. Ниту пак се труди Лјупчо Николовски да направи таква база. Ако Лјупчо Николовски не направи таква база, тогаш зошто Зоран Заев би го ставал на чело на СДСМ? Тога Зоран Заев ќе треба да му го поклони местото. Знаете, во животот многу ретко се поклонуваат работи. Ако некој нешто треба да ви поклони, вие треба нешто да му дадете, треба нешто да му обезбедите. Ако вие не можете да му возвратите на поклонот, тогаш ни поклонот нема да ви биде даден. И затоа велам, наредната недела во 22 часот ќе правиме политичка анализа на тоа што ќе се случи во СДСМ. Во моментот Венко Филипче е кроткото јагне во СДСМ. Чутни бутни во СДСМ. Човек кој од никаде се појавува, е близок до Радмила Шекеринска, се дистанцира од Радмила Шекеринска, се прилепува како магнет до Зоран Заев, и ако Стеопен Даровски, Оливер Спасовски, Лјупчо Николовски има стартна предност во однос на Венко Филипче, ако пред 3 месеци Венко Филипче беше политички изгубен, бидејќи не можеше да купи ниту една вакцина, беше политички прежален, гледате како сега се враќа во игра. И велам во тој политички триумвират кој би можел да биде правен по 2 или 3 години во Македонија и во СДСМ, веројатно ќе треба сериозно да се смети на Венко Филипче и Оливер Спасовски. Гледате почнен гледач. Зоран Заев нема да му прости никош на Оливер Спасовски. Бидејќи Оливер Спасовски учествуваше во политичката екзекуција на Драги Рашковски. За да се спаси Оливер Спасовски, мораше да учествува во политичка екзекуција на Драги Рашковски, кој очигледно беше човекот голема, да не речам најголема доверба на Зоран Заев, и Оливер Спасовски преку политичка екзекуција на Драги Рашковски испрати пораката дека располага со информации со кои може да оценува и оценувајќи да се бори да остане на таа позиција на која се наоѓа. И дека само со предвремени парламентарни избори би можела да биде формирана некоја нова влада, кај што ќе ги нема Радмила Шекеринска и Оливер Спасовски. Но, ако анализирате од аспект или низ призмата на европскиот клуч, тогаш Оливер Спасовски е најдобар да биде политички конкурент на Зоран Заев. Да, зад Оливер Спасовски ќе стои српскиот свет на Александар Вучич, ќе стои српскиот свет кој го турка Српската православна црква, го турка Српската интелигенција, го турка Српското разузнавање или разузнавачко милие. Јулија Спасовски под основа на тој српски свет или стратегијата на српскиот свет би можел да биде сериозно опасно за Зоран Заев. Но во однос на европскиот клуч, Оливер Спасовски е најлесен противник на Зоран Заев, бидејќи едва и доби лиценца или сертификат на НАТО, бидејќи е не омилен кај структурите на НАТО, бидејќи многу тешко може да ја продаи приказната, дека тој може да спроведи европска агенда во Република Македонија. И ко така ќе ги поставите работите, тогаш Оливер Спасовски е најлесен противник или најдобар противник да биде Тито Петковски, или тоа што беше Тито Петковски во однос на Бранко Царенковски, да биде Оливер Спасовски во однос на Зоран Заев. Затоа велам, Зоран Заев сега ќе направи математика и ќе прави одредена калкулација. Дали брутално ќе го пушти низ вода Оливер Спасовски, ќе го ишутира и од СДСМ и од македонската влада, или ќе оди по примерот на Бранко Царенковски и ќе го промовира Оливер Спасовски во свој клучен
противник во врвот на СДСМ. Зошто би Колија Спасовски никогаш нема да биде прифатлив за меѓународната заедница. Ако не биде прифатлив за меѓународната заедница, никогаш не може да дојде на чело на македонската влада и да победи на изборите како лидер на СДСМ. И тоа се математиките кои ќе прави Зоран Заев. Тука некаде е крајот на нашата емисија. Во недела во 22 часот, продолжување на политичката анализа што ќе се случи во СДСМ и кои ќе бидат политичките разговори во Република Македонија. Недела во 22 часот. Пријатна вечер, Македонио, каде и да си.